Бесконечен круг на предметот кој антикорупционерите го доставија до обвинителството против градоначалникот на Струга Рамиз Мерко за набавка на луксузното Ауди, поднесен уште во 2019-та и сѐ уште без разврска. Иницијативата за кривично гонење ја поднеле на 18 ноември 2019 година во обвинителството. На 4 декември истата година предметот патува во Струшкото обвинителство, од каде две години подоцна, по ургенција на Антикорупциската комисија, ги известиле дека предметот е испратен во обвинителството за гонење на организиран криминал. Последната информација за предметот била од Единицата за корупција при МВР на 4 август 2021 година, кога од Антикорупциската комисија ги побарале сите документи, а молкот траел сѐ до вчера, кога на прашање на антикорупционерите до каде е предметот, немало конкретен одговор. Прашавме што се случува понатаму со предметот и ни вели дека во јавното обвинителство во тек е увид и проверка во постапувањето по предметите и од тие причини не сме во можност да ви ја доставиме бараната информација во моментов. А целосно исчезнала и пријавата против претседателот на Струшкиот суд за можно влијание при носење одлуки, испратена во Судскиот совет. Ја оформиле зашто сметката на Струга е блокирана од 2010 година и судијата пресекува колку пари ќе има на располагање општината. Зголемен буџет се барал и бил одбиван низ годините сѐ до 2017 година, кога Мерко побарал поголем буџет за набавка на автомобилите и кога за прв пат судот го дозволил тоа. И оваа пријава е доставена во 2019 година, за што антикорупционерите имаат и доказ, а две години подоцна, во 2021 година, добиле известување дека таков предмет во евиденцијата на Судскиот совет не постои. Судскиот совет на 7 јули 21 година, по доставената ургенција, не известува дека по извршените проверки во електронската архива таков предмет не е пронајден. За ваша информација, еве го предметот, претставката што сме ја доставиле со картонче дека е доставница, дека е примено. Од Судскиот совет за Телевизија 24 велат дека ќе ги проверуваат наводите кои денеска ги соопшти претседателката на ДКСК, Билјана Ивановска, а одговор ќе имаат во понеделник. Освен нив по одговори трага и обвинителството. Ги истражува законитоста и ажурноста во постапувањето на обвинителите и евентуално вршење на влијание во шесте активни предмети, но и во оние кои се застарени. Нема одговор дали предметот, по иницијатива на антикорупционерите за Аудито, бил затворен, бидејќи единствениот активен предмет од 2019 година се однесува на експропријација на земјиште во Струга, предмет во кој Мерко е пријавен за злоупотреба на службената положба и за делото измама. Повеќе или помалу хотели од